Се обновува старата апаратура во Штипската клиничка болница. Набавени се нов пациент монитор за гинекологија и современ транспортен респиратор за транспорт на тешки болни за потребите на анестезиологија. Во тек е процедура за набавка на нов апарат за анестезија, кој што исто ќе биде во служба на анестезиолошкото одделение. Се поправи лифтот на рентген кој што не работеше неколку месеци, имаше голем проблем при транспорт на пациенти кои требаше да одат на компјутерска томографија и магнетна резонанса. Во меѓувреме саниран е и системот за парно грејење. Испробан е и подготвен за оваа грејна сезона, дополни првиот човек на болницата. Сепак од списокот на медицински апарати, се уште надвор од функција апаратот за така наречената фако метода на офталмологија или популарно познатото очно одделение. Стапено е во контакт, распишен е тендер за набавка, у секој момент спрема кажувањето на фирмата која што е единствена овластен дистрибутер и сервисер за тој тип на апарати, е дека делот е порачен од Франција, се очекува секој момент да пристигне, да го вградат и да почнеме со операција. Листата на осовременување на медицинската техника во болницата не е комплетирана. Се уште во делот од одделенијата се работи со мощна стара техника. Оптимизмот кај менеджерскиот тим е дека во тесна корелација со надлежното министерство и за тој дел од проблемот во наредниот период постапно ќе се изнаоѓаат адекватни решенија.